Без друго и овој пат има победници и поразени. Додека ја гледав поделбата на релјафот светски, што водачите ја правеа по големата борба. Енеа заканата зад кјошот повторно што скришно демне. И кога беше зачнато третото царство на запад, а огромниот пат го уништуваше стопанството, стануваме пак ние марионети во нејните дланки. И кога мечтаев во рововите кај крвавевме, деца да си играат без да знаат за нашава скрб. Платнати сме сега од кога со неа втор пат се справивме. И додека југот остроумно се надмудруваше со двата нему околни с непријателени факта, очекуваме љубовта да не запре слепо да мразиме. И кога бев притрезен да стрелам во жолтите луѓе, па со метал над лактот чекав ерупција вирис свој, па никогаш нема да оздравиме и неке е подобро. И кога го засведочив конфликтот што трае веќе цели десетлетија меѓу двата вида верници. Наши ли се дискотеките каде се танцува слободно? И кога висточна енклава почна шестгодишен бој, а малку потаму студенти стоеа пред тенкови. Екна уште една пакост која покрај радост се изнедри. И кога при приморските планини започна битка, чиј производ е распад на една успешна држава. Животот е минлив и не знаеме дали воопшто вреди. Па и сега дури, еве, сал поради неа жив сум, иако веќе, може би, на вистина не знаеме.